Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Мрежата за осветлување во Охрид ке се надгради и прошири со 620 нови улични места. Во Охрид редовно се подига сметот, но граѓаните треба да бидат посовесни и да го депонираат на соодветното место. Апелира директорката на јавното предпријатие Комуналец Елена Скрчевска. Коалициите и политичките партии учесници на изборите подпишаа кодекс за фер и демократски избори. Граѓаните ќе можат да пријават повреда на избирачкото право на бесплатната телефонска линија. Денес одбележува Светскиот ден на детето. Промовиран документарецот Охридски легенди посветен на Наум Гавриловски. Книжевно перо за струшкиот поет Чипинкаровски на фестивал во Риека. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска по крајниот избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите топ настани кои го одбележаа денешниот ден. Мрежата за улично осветлување ќе се надградува и проширува со 620 нови улични места. Партиите и коалициите учесници на изборите подпишаа кодекс за фер и демократски избори. Стравот на железничка несреќа во Индија, над 100 загинати. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. По завршувањето на промената на веќе постоечката мрежа на улично осветлување ќе се пристапи кон проширување на истата. Во втората фаза од проектот е предвидено да се поставуваат нови дополнителни 620 улични места, истакна градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски. Со самото тоа и оние делови кои досега не биле осветлени ќе добијат осветлување. По завршувањето на промената на мрежата на улично осветлување од живини на триумови светилки со лед светилки, приватниот партнер има обврска по доставување на проектните барања да постапи кон спроведување на обврските кои произлегуваат од договорот, а тоа е поставување на нова улична мрежа. Ние како сектор за комунални дејности со обврски и улици кои сме надлежни за тој дел, значи во овој момент изготвуваме барања или изготвен проекти според барањата на граѓаните за оно каде што никој пат во историјата на Охрид не постојала мрежа за улично осветување. Како што истакна градоначалникот Никола Бакрачевски, постоечката мрежа е во одлична состојба и одлично функционира. Во втората фаза од овој проект е предвидено да се постава дополнителни 620 улични места, со кои ќе се надгради и прошири мрежата за улично осветување во Охрид. Ние пред да пристапиме кон реализација на овој проект, имавме 30 до 40% од постоечките улични места не светеа во градот. Сега од постоечките улични места светат сите 100%. Меѓутоа, пристапуваме кон втората фаза, а втората фаза е проширување и надградба на мрежата на улично осветлување според барањата на граѓаните, а во рамките на оние 620 нови улични места кои се предвидени со договорот за јавно-приватно партнерство. Времето на инсталирање на новата мрежа ќе биде нахнадно утврдено, а граѓаните ќе бидат информирани со цел да ги достават потребните барања. Во Охрид редовно се подига сметот. Директорката на јавното предпријатие Комуналец Елена Скрчевска истакна дека иако нивните екипи го подигаат сметот два пати неделно, граѓаните сепак несовесно го депонираат истиот. Таа вели дека никој од граѓаните не се придржува на календарот за депонирање на кабаст и зелен отпад.
Редовно се подига сметот низ целата територија на општина Охрид. Екипите на јавното предпријатие Комуналец два пати неделно го подигаат сметот. Нашите возила влегуваат во секоја уличка, освен во оние со качина кои се премногу тесни и каде што не може да влезе возила. Тогаш на договор со жителите на тој дел одредуваме едно место каде што тие треба да го изнесат сметот. Но граѓаните треба да бидат совесни својот отпад да го депонираат на соодветното место, истакна Елена Скрчевска, директор на јавното предпријатие Комуналец. Ако секој од граѓаните сака да му е чисто пред куќата, тогаш нека си набава 120 литерски канти и тие канти имаат капак. Во тој случај не може нито мачка, нито куче да го растори свет. За улицата Гоце Делчев, вариме два пати неделно. Секој втори ден јас врвам од това или тамо. Сите на момчина се надени, ниједен нема таква канта за смет. Скрчевска напомена дека тие како јавно предпријатие се грижат за чистотата во градот и имаат поставено контейнери за смет во стамбените делови, но дека се соочуваат со проблем во нив да наоѓаат и зелени каба со отпад. Сите контейнери поставуваме онаму каде што има колективно живеалиште, односно каде што има стамбени објекти. Во тие делови ние редиме контейнери. До секој контейнер, секој ден имаме или зелен отпад, или кабаст отпад. Иако во текот на годината ние имаме еден работен календар кој што ви го делиме кој сака да го подигне тоа капот за служба, која сабота подигаме кабаст отпад, која сабота подигаме зелен отпад. Никој од граѓаните не се придржава на тој распоред. Од јавното предпријатие истакна дека имаат поставено мали корпи за отпад во централното градско подрачје, затоа што во тој дел има најголема фреквенција на луѓе, но најавија дека такви корпи ќе постават и во периферните делови од градот. Сите коалиции и политички партии учесници на изборите денеска подпишаа кодекс со кој се врзаа за фер и демократски изборен процес. Во пресред на утрешниот почеток на кампањата за предвремените избори за пратеници на 11 декември, сите коалиции и политички партии и учесници на изборите денеска подпишаа кодекс со кој се врзаа за фер и демократски изборен процес. Избори кои се фер и демократски и ги почитуваат принципите на демократијата и доброто владење, придонесуваат за демократски развој на општеството. Сите учесници во изборите со своите активности го поставуваат фундаментот на демократијата и придонесуваат за градењето на довербата во изборниот систем на Република Македонија, истакна претседателот на Државната изборна комисија Александар Чичаковски. Кодексот го подпишаа лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, која предводи коалицијата за подобра Македонија, претседателот на СДСМ Зоран Заев од Сдруженото опозициска коалиција во име на ДУј Изет Меджити, Мендух Тачи од ДПА, Гзим Острени од коалицијата Алијанса за албанците, Ивон Величковски од Либералната партија, Стојан Чагелов од Достоинство во име на коалицијата ВМРО за Македонија, Павле Трајнов од Демократски сојуз за коалицијата за промени и правда Трет блок, Билал Касами од БЕСА, Здравко Савески од Левица и Мухамед Халили од ПДП. На подпишувањето на кодексот присуствува амбасадорите на Соединетите Американски држави, Германија, Франција, Велика Британија, заменик амбасадорот на Европската унија и шефот на мисијата на ОПСЕ и ОДИХР, како и сите членови на Државната изборна комисија и други представници на партиите. Во канцеларијата на Народниот правобранител од утре граѓаните ќе може да пријават каква било повреда на избирачкото право, и тоа на бесплатната телефонска линија 0800-54321, која што ќе функционира од 8 до 16 часот. Ќе може да се пријават неправилности во изборниот период и на денот на гласањето. По пријавите на граѓаните ќе се постапува веднаш по примениот повик или снимената порака. Народниот правобранител правата на граѓаните ќе ги штити со преземање итни мерки за ефективно постапување од страна на надлежните органи во изборниот процес и другите институции кои се должни да им обезбедат заштита на нивните загарантирани права, се вели во соопштението од Народниот правобранител.
Светскиот ден на детето 20 ноември ги подсетува возрастните дека децата како ранлива категорија на секое општество имаат потреба од посебна грижа и помош од страна на возрастните. Овој ден има за цел да обезбеди благосостојба на децата низ светот и да ги подсети возрастните дека децата како равноправни членови на секое општество имаат своји права и истите треба да се почитуваат. Потребата од заштита на правата на децата произлегува од фактот дека тие представуваат високоранлива обштествена група, која што лесно може да биде изложена на злоупотреба и насилство. Согласно Обединетите нации, децата се изложени на насилство, експлоатација, виктимизација од страна на возрастните, секојдневно, но и на глад, болести и недостаток на социоекономски услови за здрав и активен живот во државите кои се сметаат за сиромашни или пак држави во развој. Дополнителен проблем на децата е пристапот до образованието, кое во многу држави се јавува како резултат на економската состојба на државите, овозможувајќи соодветна околина за искористување на детски работен труд преку просење, работа во фабрики и работа во сексуалната нелегална индустрија. Несомнено, еден од најголемите проблеми со кои се соочува светот е и трговијата со деца и органи, трговија која е најзастапена во средини каде што децата немаат услови за добивање на лични документи. Светскиот ден на детето го одбележаа два настани. 1959 година, Генералното собрание на Обединетите нации ја усвои Декларацијата за правата на детето, а на истиот ден, 30 години подоцна, во 1989 година, беше усвоена и Конвенцијата за правата на детето, која Република Македонија ја ратификуваше во 1993 година. Сите држави членки кои имаат ратификувано Конвенцијата за правата на детето се обврзаа да ги преземат сите соодветни законодавни, административни, социјални и образовни мерки да го заштитат детето од сите облици на физичко или психичко насилство, повреди и злоупотреби, занемарувања или немарен однос, малтретирања или експлоатации, вклучувајќи ја и сексуалната злоупотреба. Со самото тоа, целта на одбележувањето на Светскиот ден на детето е да се сврти вниманието на широката јавност, на сите обврски кои општеството ги има кон децата, како и најважните проблеми со кои децата се соочуваат. Во Центарот за култура Григор Прличев беше премиерно прикажан документарниот филм Охридски легенди, живот посветен на музиката од авторот Лјупчо Паунковски. Филмот е посветен на Наум Гавриловски, познат музичар, педагог, основач и создавач на основното музичко училиште Методи Патче, Кут Гердан, Бисер и Отекс, на градскиот хор во Охрид и пеачката група Охридски девојки. Гавриловски е само една од легендите кои оставила трага во историјата на градот Охрид и истиот треба да биде запаметен, вели авторот Паунковски. Во долгата и бурна историја на градот Охрид, многу луѓе со своите дела оставиле свој белек, кој за секогаш ќе биде врежан и ќе биде поттик не само за сегашните, туку и за идните генерации, кои ќе доаѓаат после нас. Наум Гавриловски е само една од тие легенди, вели авторот на документарниот филм Лјупчо Паунковски. Со делата кои Чичко Номче како основач на машкиот градски хор, групата Охридски девојки, посветувајќи се на музиката, еден од основачите на културно-уметничките друштва Гердан, Отекс и Бисери, требаше да биде запаметен како личност која има огромно значење за нашиот град. Во Охрид постојат многу вакви легенди, како Наум Гавриловски, вели Паунковски, кои допринеле за градот и треба да бидат запаметени. Мислам дека направивме еден добар документарен филм кој ќе остане за спомен и убаво сеќавање на Чичко Номче, така јас да го наречам, кој на вистина целиот свој животен век го помина во заедно со музиката и еден голем дел од својот живот исто така работеше и твореше овде во Центарот за култура Григор Прличев. На промоцијата меѓу присутните беа негови пријатели, роднини и млади луѓе кои на еден или на друг начин биле со него и покрај него, имале можност да го запознаат Наум Гавриловски. Меѓу нив и Менде Бараковски, долгогодишен колега и пријател со Наум Гавриловски, кој вели дека огромна е честа и задоволството да се помогне во едно вакво филмско остварување, кој ќе остане
постави тран, белеки ки ги подсети Охриѓани за легендите кои живееле, твореле и постигнале за градот Охрид. Станавме големи пријатели, беше повозрасен од мене, многу работи научив од него, една личност која се трудеше, која работеше, која не се штедеше, многу не се штедеше. Во онај период со она знаење што ги имавме, али се трудевме многу, направивме, оставивме траги. Остави тој трага и со неговата работа во Скопје, со работата овде и со сите области кај што работа, секогаш има оставено нешто в печаток, а тој печаток Лјупче Поновски го има фатено и се надевам дека сите ќе бидат задоволни и нека биде потек не само Лјупче, нека има и други, се имаме убава технологија, нека се забележуваат работите, ќе остане се некој ќе не спомни. Ова е и продолжување животот и на Номче, и на сите они кои учествувале со Номче. Пред самата промоција на документарниот филм настапи културно-уметничкото друштво Гердан, како и младиот хармоникаш Петар Кочовски, само како подсетување дека на покојниот Гавриловски хармониката му била најомилениот инструмент. На 20 ноември годинава во 2 часот и 25 минути телефонски во СВР Охрид се јавила МГ од Охрид и пријавила дека истиот ден во 2 часот и 15 минути на мобилниот телефон на незиниот 17 годишен син се јавило непознато лице и му рекло да излезе пред продавница лоцирана на улицата Питугули во Охрид. Кога незиниот син излегол пред продавницата од патничкото моторно возило Мерцедес, излегло непознато лице кое извадило нож со кој му нанел повреди во пределот на десната рака. Се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот. Кошаркарскиот клуб АВ Охрид ја постигна својата прва победа во првата лига. Охридските бели го совладаа кошаркарскиот клуб Пелистер од Битола со резултатот 73:61. Кошаркарите на Охридскиот клуб АВ Охрид со победа започнаа сезоната во првата македонска кошаркарска лига. Тие го совладаа кошаркарскиот клуб Пелистер од Битола со 73:61. Како што најави техничкиот раководител на Охридските бели Маријан Бошалевски, Пелистер е познат противник на Охрид и секако очекувано беше победата на овој надпревар. Па видете, ние уште на почетокот почнавме постепено, значи почнавме скалило по скалило. До сега работите одат во нагорна линија, се надеваме дека нашите очекувања се да обстаниме во лигата, значи да имаме некој, да имаме некој континуитет, не сакаме да избрзаме во нашите очекувања и се надевам дека она што го имаме зацртано дека ќе го оствариме. Имаме респектабилен тим, значи имаме респект кон сите, но мислам дека треба да не респектираат и тие нас, бидејќи направивме добар ростер на играчи, имаме добра атмосфера, имаме одличен спонзор и мислам дека Охрид ќе биде конкурентен оваа сезона. Охридските кошаркари го отворија над преварот, добивајќи ја првата четвртина со 19-10. Во втората продолжи доминацијата со предност на полувремето се замина со 43-30. И третиот период го добија Охриѓани со 13-12 за водство од 56-42. А битолчани беа поуспешни во последниот период кој го добија со 17-19. Најефикасен играч на мечот беше Слободан Михајловски од кошаркарскиот клуб АВА Охрид со 26 поени, а кај гостите најефикасен беше Фил Хокинс со 21 поен. Мечот започна со едноминутно молчење во знак на почитко на американскиот интернационалец Камерун Мур, кој почина на тренинг на КК АВА Охрид пред почетокот на сезоната. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Следува метео на О2.
Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.